Две девојки од Кочани се хоспитализирани во Штипското инфективно одделение поради труење со храна. Двете со тешки симптоми на труење, покачена температура и диареја се донесени откако јаделе скара во познати кочански локали. Според кажаното во болницата, на менито девојките имале специјалитети од мелено месо. Едната јадела плескавица, а другата кебапчиња. За само неколку часа по јадењето двете почувствувале симптоми на труење, а за кратко клиничката слика се влошила, па тие завршиле на лекар. Станува збор за два одделни случаја и за два различни ресторана каде девојките биле. Во двата случаја постои сомнеж за зараза со салмонела, но вистинскиот причинител на труењето ќе треба да го даде лабораториската анализа. Двата случаја се пријавени во инспекција и веројатно е дека санитарни инспектори ќе извршат контрола на локалите. Ова се први случаи на труење со храна од почетокот на летото. Лани, 18 штипјани завршија во болница поради труење со ентеробактерии, откако јаделе еклери купени во слаткарница.